Бременост завчера избрка од работа 10 текстилни работнички, сите вработени во една фирма. Станува збор за конфекционерки од Крива Паланка, кои од пред два дена повторно се на евиденцијата на Агенцијата за невработени, а единствена причина за тоа е одлуката да станат мајки. За ова тие јавно побарале помош од Здружението за заштита на текстилни работнички од Штип. Завчера се испудени 10 бремени жени, значи имаме прекршување на договорот за вработување, што е експлицитно кажано дека за време на бременост или за додека е жената во бремена состојба, дека не смее да се испуди од работа. А тоа спротивно, баш тоа ни потврдува дека сега се случува во моментот, а тоа се дешава во Крива Паланка во ВЕИБО. Значи, таму тоа ни го потврдија вработени, значи, жени од текстилната индустрија. Ова е само еден од примерите за тоа како се кршат човековите права во дел од македонските фабрики. Секојдневно сме сведоци за работници, еве, посебно за градежните работници, како погинуваат на работно место, постојано читаме за тоа што се случува во големите текстилни фабрики, по колку часови работат работниците. Состојбата особено лоша е во последните неколку години, а кршењето на работничките права е пропорционално со падот на стандардот. Сиромаштијата е дојдена на такво ниво да луѓето за гола егзистенција прифаќаат, да речам, ете, да работат и повеќе часови, да не бидат плаќани соодветно за својата работа и да не им бидат пружени од страна на работодавецот оние услови кои што работодавецот согласно закон треба да им ги обезбеди. Сепак ниту една од нив не зборува јавно за проблемите, уште помалку официјално ги пријавува во инспекција кај Народен правобранител или Хелсиншки комитет. Токму и поради ова, наместо да се зголемуваат, работничките права се намалуваат, а синдикатот во најголем број случаи гледа сеир.